Индискиот премиер Нарендра Моди е под се поголем притисок да прогласи национален карантин во втората најнаселена држава во светот. Индија вчера за прв пат забележа над 4000 починати од COVID-19 во само еден ден, а беа потврдени 414.000 нови случаи на заболени. Многу медицински експерти, опозицијски лидери, па дури и суди во Врховниот суд побараа воведување рестрикции на национално ниво. Cases, positives will start declining. Cases will start declining and there will be a lag between that decline and hospitalizations and mortality. So that is already starting to happen in some places where there's high surge. But as was pointed out, there are other places of great concern all over the country and those have been highlighted. So we must watch out and make sure that we take all steps to reduce that from going up to levels which are difficult to manage. До сега секоја од сојузните држави само одлучуваше дали и какви рестрикции ќе воведе. Последната која прогласи карантин беше јужната држава Карнатака, во која се наоѓа третиот најнаселен град во Индија, Бенгалор. Само во градот во моментов има над 300.000 активни случаи, а експертите предупредуваат дека не лошото доправа доаѓа. If you see the board here, the outside, you see Covaxin not available at all. Бројот на нови случаи во Индија започна вртоглаво да се зголемува во февруари, кратко откако властите ги олабавија мерките, па дури прогласија и победа над пандемијата. Според експертите, ситуацијата во земјата излезе од контрола поради нови и досега непознати варијанти на вирусот, како и одлуката на владата да дозволи одржување на бројни верски фестивали и политички митинзи. Од почетокот на пандемијата досега Индија има повеќе од 21 милион заболени и речиси 240.000 починати, но експертите предупредуваат дека вистинските бројки се уште подраматични.